Од време на време нашиот народ знае да каже дрн дрн јарина. Од време на време народот сака да каже дрн дрн марина. Дрн дрн јарина. Да. Па што за некој лупета некој нешто. Кажува нешто, меѓутоа ништо не кажал едноставно со тоа што сака да каже, едноставно празни зборови. Како се вика дрн дрн јариња? Или јарина? Јариња со ње. Со ње. Јариња. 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 Заблуда. Не се работи за јариња, ниту за кози, и не се вика дрн-дрн јариња, туку дрн-дрн јарина. Ако сакате да дознаете повеќе, гледајте Зевзекманија во сабота, во 19:30.